Најмалку 70.000 јагниња од источниот регион чекаат во Италија да заврши паниката со коронавирусот. Откупната неизвесност се заканува со завршен удар за сточарите, кои јагнињата веќе ги подготвуваат за продажба. Голем број на сточари кои ќе бидеме засегнати од оваа состојба во која се наоѓаме и бидејќи така е оваа кревка гранка во последните години, работиме со загуби, така да со оваа состојба веќе ќе имаме нови загуби и тешко да може да издржиме во понатамошното производство. Состојбата од лоша полоша е во малешевијата, каде досега не е продадено речиси ниту едно јагне, а откупувачите и покрај ветувањата дека ќе се појават, сѐ уште ги нема. Јагнињата стојат, не знаеме до кога ќе стојат и што ќе се случи понатаму. Значи, ситуацијата е многу алармантна. Моментално сме исплашени затоа што сме во неизвесност и не знаеме што не очекува понатаму. Ние се залагаме за развој во сточарството, а од друга страна не знаеме што следува, значи. Иако неизвесноста е огромна, сточарите веруваат дека сепак откупот ќе се случи, но цената за нив ќе биде погубна. Имено, иако производната цена е од 170 до 180 денари жива мера, на почетокот од откупната сезона, трговците ја намалија на 150, за во моментов таа да падне на неприфатливите за сточарите 140 денари. Значи дека ние ќе претрпиме финансиски загуби и нема да можеме понатаму да продолжиме со производство. За да сето тоа го пребродиме, како сите влади во светот, па и нашата, и претходната година имавме слична мерка за дополнување на цената од пазарната до производната, така да и годинава мислам дека владата ќе треба да преземе некои мерки за да таа разлика во цената ја надополни. Доколку и оваа година за сточарите се повтори некоја од претходните, колапсот ќе продолжи со комплетна неизвесност за опстанокот на стадата во регионот. Засега, проблемот на сточарите никој не го споменува, што не значи дека тој и не постои.